Директорот на болницата за геријатриска и палијативна медицина во Скопје, Мухсин Арифи, барал 100.000 евра за да смести тешко болен пациент во установата која ја води. Јавното обвинителство веќе започна истражна постапка за директорот. Тој се сомничи за кривично дело примање поткуп. Кривично се гони уште едно лице, кое на Арифи му помагал да го прими митото. Од 19 минатиот месец па се до вчера, двајцата осомничени кроеле план како да стекнат значителна корист, злоупотребувајќи ја геријатрија. Поткупот го барале од сведок во целата постапка, кој воедно бил давател на доживотна издршка за лице кое било тешко болно и за него било побарано сместување на геријатрија. Пациентот бил ставен на листа на чекање, но сведокот по неколку дена добил повик за средба, на која се договарал износот на митото. На средбата, прво осомничениот лично кажал дека знае оти пациентот е материјално добро ситуиран, за што имал податоци за недвижниот имот кој го поседува, па ветил помош за сместување ако биде награден со 100.000 евра. Жената сведок реагирала дека тоа се многу пари, на што директорот предложил до бараната сума да се дојде преку продажба на недвижниот имот, стан кој го поседувал пациентот, што не било опција, бидејќи станот бил опфатен со договор за доживотна издршка. Но осомничените не се откажале од бараниот износ. Организирале уште една средба со сведокот. Конечно паднал договор сведокот да даде 20.000 евра како гаранција лицето да биде сместено на геријатрија. Но ако се утврди дека пациентот има недвижен имот, истиот да се продаде, за да се обезбеди бараното мито од 100.000 евра. Двајцата осомничени вчера беа откриени. Сведокот се сретнала со еден од осомничените кој влегол во нејзиното возило и во име на директорот примил мито во износ од 20.000 евра, но за кратко бил фатен од полициските службеници. Во здравствената установа со која раководи Арифи се примаат возрасни пациенти во најтешка здравствена состојба. За хоспитализирање има голема листа на чекање, а бројот на кревети е ограничен. Директорот доаѓа од редовите на Алијансата за Албанците од крилото на Таравари. Оттаму ги повикаа државните органи брзо и ефикасно да постапат, а секој ако согрешил пред законот да одговара. Арифи беше назначен за в.д. директор на геријатрија во јули минатата година, токму од министерот за здравство Таравари. Претходно беше и директор на психијатриската болница во Бардовци.